Поздрав од Барселона. Што туку заврши Министерскиот форум на Унијата за Медитеранот, каде што 42 земји членки на Унијата, 27 земји членки на Европската Унија и 15 земји на источниот и јужниот Медитеран едногласно изгласаа Северна Македонија да биде новата полноправна членка на Унијата за Медитеранот. Ова е уште еден успех на нашата дипломатија, која што во текот на изминатата година успеа да обезбеди уште едно присуство во важна регионална платформа и мултилатерален форум. Членството во Унијата за Медитеранот ќе овозможува на Република Северна Македонија поблиско вмрежување, меѓутоа и интегрирање во структурите на Европската Унија кои што го покриваат медитеранскиот базен, а се разбира и соодветна интеракција со земјите членки на Европската Унија и на медитеранските партнери. Од денеска ние учествуваме полноправно, не само во делот на диалогот, кој што е во рамки на оваа регионална платформа, имаме додадена вредност како земја која што преговара со Европската Унија, дека во Европската Унија ќе ја внесеме и оваа димензија, нашето разбирање, нашиот диалог со медитеранските партнери, што е особено важно, а се разбира бројни проекти во рамки на соработката на младите, во рамки на климатските промени, во рамките на транспортните коридори, енергетската независност и диверсификација, младите и така натаму.